Денеска на задоволство на општина Кавадаци, Министерството за образование и наука, за дуалното образование, која трета генерација е во стручно училиште, трета генерација успешно се движи кон дуалното образование заедно со компанијата Дрекстермајер. Имавме една промоција исто така од Германска амбасада, од нивната стопанска бизнис комора, која што исто така изрази до задоволство и мотивација и поттик на цела ова ситуација која што имаме во стручното образование. Така да министерството денес ќе даде изјава и кажа дека ќе има и стипендирање за овие деца наши кои што се во дуално образование, една плюс мотивација за да можеме да изградиме кадри кои што во едно време ќе бидат наши и инженери и луѓе кои ќе работат во нашата индустрија во цела држава. Така да општина Кавадарци има многу индустријски развиен потенцијал, имаме доста компании кои што бараат кадри, невработеноста не е само на 5%, доаѓаат луѓе, повеќе од 2 или 3 луѓе кои што работат во општина Кавадарци, во компаниите кои што ги имаме, така да овој кадар не е неопходен и мислам дека е прав потек за дуалното образование и за мотивација на самите ученици. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене ми е драго што заедно со градоначалникот на општина Кавадарци, директорот на средното стручно училиште тука, можевме да поразговараме и со учениците, но исто така и да поразговараме која е идејата за се поголем развој на средното стручно образование во нашата држава. Мислам дека она кое што недостига е заедничко договарање помеѓу компаниите, општините и училиштата за тоа кои профили ќе се верификуваат која година и тие треба секогаш да бидат усогласени со потребите на пазарот на труд. Токму затоа како Министерство за образование и наука започнуваме диалог заедно со општините, денеска бе во Велес, па еве сум во Кавадарци, за да може да од јануари месец подготвиме заедничко организирање на профилите кои што треба да започнат 2021-2022 година. Тоа ќе значи дека нема да има повеќе подготовка на профили кои што не се потребни или во локалната заедница или во регионот во кој што тие обучуваат свој кадар. Компаниите имаат клучна улога, затоа што знаеме дека целата опрема е многу тешко да училиштата ја следат како најнова и потребна. Динамички се менуваат сите работи во ова ново наше современо живење и токму затоа компаниите секогаш имаат последна опрема која што е најважно да учениците се научат да работат над неа. Затоа тие ги вклучуваме во процесот на дообука, доостручување на кадрите. При тоа, тие кога ќе поминат одреден период, да речеме 2-3 години по неколку часа во текот на неделата во компанијата, тогаш тие се припремен кадар директно за влез на работно место и компанијата понатаму нема да губи време за дообучување и доостручување, туку има сервиран кадар кој што ќе биде продуктивен веднаш по вработувањето. Од сите страни мислам дека добиваме една ситуација која што е победничка за сите засегнати страни и општината, и училиштата, учениците, најважно и компаниите на крајот, кои што ќе може да дадат и дополнителна вредност во економијата во нашата држава. 220 ученици на ниво на држава се вклучени во дуално образование оваа година, 85 се запишани само оваа година и расте интересот за овие паралелки. Како Министерство за образование и наука и како влада отворивме можност да стипендиите за ученици сега се прошират токму за овие дефицитарни струки како што се електромашинска, градежна струка и земјоделие и очекувам навистина да што поголем број на ученици се запишуваат во средното стручно, да тие се квалификуваат и да понатаму брзо се најдат на пазарот на труд како активно вработени работници понатаму. Дозволете ми од името на вработените во средното стручно училиште Киро Станчев Бргов да го поздравам присуството на нашите драги гости, секогаш добро дојдени, министерот за образование и наука, госпоѓата Мила Царовска, директорот на делегацијата на германското стопанство во Македонија, господинот Патрик Мартис, градоначалникот на општина Кавадарци и останатите присутни гости. Повод за ова наша средба е запишувањето на третата генерација на учениците во дуалното стручно образование. Тоа се ученици кои што се запишани во профилот техничар за индустријска мехатроника, профил кој што пред 3 години се воведе во системот на образование, профил кој што и ние учествувавме во изработката на тие наставни планови и програми и можам да се пофалам дека сме прво училиште кој што учествувавме во проектот за дуално образование, проект кој што го поддржа, односно беше поддржан од страна на делегацијата на германското стопанство во Република Северна Македонија. Моментално
во училиштето се 56 ученици запишани во дуалното стручно образование, ученици кои што практичниот дел од наставата го реализираат во компанијата Дрекстелмајер. Меѓутоа, морам да спомнам дека ние имаме доста добра соработка и со останатите компании во градот, така да моментално 165 ученици се запишани, односно поседуваат практична настава во останатите компании. Училището за стручно училище Киров Манчев в Кавадърци. War der erste Partner von Drechselmeier. Ова средно стручно училище беше првиот партнер на компанијата Дрекселмајер во составување на главно стручно образование во земјава. Drechselmeier ist als Unternehmen ja auch ein Pionier. И Дрекселмајер како компанија е еден од пионерите на спроведување на главно стручно образование во германски модел. Im Lande Nordrhein-Westfalen. Und wir sind glücklich, heute jetzt hier 14 neue Auszubildende begrüßen zu dürfen. Среќни сме што денес имаме можност да ги поздравиме 14 нови ученици. Und diese 14 Auszubildenden sind im Ausbildungsgang des Mechatronikers. Овие 14 нови ученици се запишани на главно стручно образование во германски модел и кои изучуваат профилот на техничар за индустријска мехатроника. Und das ist ein ganz toller Beruf. Der ist nämlich extrem schwierig. Wenige verstehen und das ist eure Chance. Ова е многу важна професија, многу тешка професија, но која разбираат и токму таму е вашата шанса за истакнување и развој на вашата професионална кариера понатаму. Und sein Unternehmen Drechselmeier hat ein ganz großes Interesse, euch zu halten und euch auch eine Perspektive im Berufsleben zu geben. Und ich denke, diese Zusammenarbeit zwischen der Ausbildungsstätte, dem Unternehmen und der Schule ist etwas ganz Tolles und was euch neue Perspektiven und Möglichkeiten zukünftig auch geben wird. Токму во тоа е интересот на Дрекселмајер како компанија да ви понуди добри работни услови во завршување на вашето образование со цел да ве задржи во компанијата, така што ќе може да реализирате својата професионална кариера и да работите во компанијата. Можноста да се има образование на две места, како што кажува и самиот термин дуално образование, е особено важна за вас, бидејќи на тој начин теоретската основа ја учите во училиштето, а практичната учење преку работа ја обавувате во рамките на самата компанија, каде што е учите да се запознавате со целиот работен процес во компанијата уште за време на вашето структурно образование. Und wir haben eine Überraschung für euch. Ние имаме една мала изненадување за вас. Auf die Gruppendynamik und Identität zu stärken, kriegt jeder von euch einen Rucksack. Ние сме денес тука со намера да поздравиме да ви честитаме учебната година, почетокот на учебната година и да ви доделиме ранци. Das bin ich gar nicht hundertprozentig sicher, ob das im Moment schon in der Regieanweisung steht. Die Rucksackübergabe jetzt. Ja? Сега тоа Oder vielleicht noch später der Ansprache des Bürgermeisters. Ja, natürlich. Und die Rucksäcke sind noch nicht da. добро, тоа е на ранци што можете малку подоцна. Сега сакаме да го слушаме дали градоначалникот на Кавадърци да се обрати да ве поздрави. Dann gehen wir jetzt in den nächsten offiziellen Tag über. И сега ќе преминеме како ќе го слушаме градоначалникот од наша страна полку, да се стрикна и успешна година и многу успех во напред. Vielen herzlichen Dank. Благодарам многу. Брзини до 1000 мегабити во секунда. Цени веќе од 650 денари. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.